Ставиме од овие убави печурки. Редко се наоѓаа шампиньони кои што се затворени, да ти кажам искрено. Ја вака. Овие дечки од Тубойс, види, почнува ваму да се... Тубойс? Види ги. Еј, Тубойс. Тубойс. А, сакат они нешто да работат? Имате инструменти? Да не пе... А, сакате да лапате? А, нема лапање. Нема, први да се одработи. Ајде да одработиме, па... Види, ова ќе биде брзо јадење. Вие наострите ги инструментите. Кај ви се да ги наострите инструментите? Тубойс. Тубойс и остали. И остали. Видиш, на ова само не му ставивме се уште. Сол. Сол. Да видиме кај не е солта. Солта ја гледаш тука некаде, не ја гледаш, не? Не гледам овде, чеки да видам што има. Сол не гледаш, малко ќе му ставиме ова кога го збогатиме. Шекер да му ставим. Не, шекер, никако. Имам овде малку кари, тоа ќе му дојде убаво овака. Ево го, ти го најдов сол. Ево, солта. Вака да насолиме убаво. Зашто, види, ова не треба многу ни да се соли, зашто имаме и сирење кое што ќе го надробиме во овие јајца. Оп, едно јајце. Едно јајце. Вие сте три бојс? Три бојс. Епа, ја ќе ви ставам 4 јајца за 3 бојс. Може да ви ставам 6 јајца. Тој на саксофон што свири за 2 вреди. Да? Да. За него 2. Така. Е, само секунда. Чека да видам вака. Овие сега убава ќе ги изматам јас вака. Многу ме бива за матање јајца. За матање јајца? Кај матам ја јајцата, никој не може така да измати. Види, како миксер. Како ги изматиш? Е, сега ти може да ми додадеш од ова млекцето во јајцата, додека ги матам. Овдека вака? Така, досипам млекце. Така. Што? Ти потече на кај те? Ми потече, да. Не се плаши. Туре поиш? Истурам, а? Туре, туре. Цело да го истурам? Цело истурим. Цело? Цело млеко мора да се истури. Так. Некако дува ветер изгледа. На кај тебе? Туре, бе, туре. Турам? Е, така. Оп! Те, мерката точна е. Точна е мерката. Јајце и млеко. Да. Е, вака и ова е готово. Камера работи цело време, а лалде ми е на дечкиве зад камера. Цело време работат. Ние сме напред, они се назад, ние сме назад, они се напред. Да видиме сега. Тука имаме сирење. Ова ќе го надробам сирење во една жвака овде, од озгора. Како се вика ова, кажи ми? Ова се вика солена торта од јајце. А, солена торта од јајце. А може ти да направиш едно јадење да тубојс да го крстиш? Тубојс? Да. Не, ова тубојс, нека биде ова тубојс, бе, сакаш трибојс? Трибојс ли? Трибојс, тубојс. Не, тубојс да биде, тубојс, трибојс. Е, вака, гледај се. Ја сакам уште малку сирење да му ставам, за да биде повкусно. За трибојс да биде, вака беше за... Трибојс да биде. Два бојс. Беше за два бојса. Така. Му ставиме малку луто, зашто ви јадете луто, така? Јадеме, јадеме, ама... Е, вака, и не јадете? Пред свирка многу, многу не. Зашто пред свирка, да не ме фати свирка? Не фати свирка. Е, вака. Ова се, ќе ги полиеме овие 4 јајца. Убаво ова ќе го измешаме. Така. Солена торта. Солена торта, ева, да знаеш. И ова ќе биде торта. Вака. Е, ова ми се свиѓа, е, што е најважно, ова мора да биде вака покриено. И сега јас малку... На колку степени да оставиме? На многу малку степени. А, вака. Време за Сеико. Сеико, спонзор на фудбалскиот клуб Барселона. Официјално за прв пат во Македонија. Генерален застапник Панда Оптик, ГТЦ Приземје 3117131. Сеико. Кафе браво пијам, преми го разбираш. Пијам и добивам, награди разбираш. Браво премиум! Мало и големо, за секого померка. Кола кило дајте, за цацко ме разбираш. Ајде море цацко, почасти кафе, нека пије цела држава. Ајде, нека пије, нека ужива. Кафе ако се разбираш,
premium razbiraš. Bravo, premium! Priroda ta na prvo mjesto. Nežan dopir na čistota. Harmoni. Kire Lazarov. Најдобар стрелец на европските и светските првенства на сите времења. Најдобриот со најдобрата. Пелистерка. 100% живот. Вистинскиот вкус се препознава. Осоговски млечни производи. Мебел за секој дом. Трапезариски маси и столици со врвен квалитет од реномираниот производител Гинко од Пожега. Изработуваме плакари со лизгачки врати, детски соби и кујни по мерка. Можно за плаќање на 72 рати. Салон за мебел Розмајер. Ѓорче Петров. Кујна, кујна, тебе, кујна. Отвори ми. Која вечер доживате во вака убава музика. Меѓу другото, овде има гости што прославуваат роден ден денес. И да, да ги поздравиме. Роден денот, нека се живи и здрави. Со песната... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Berche. Happy birthday to you. Така. Happy birthday to you. Кујна, кујна, тебе, кујна. Еве таа убава торта. Тука имам една лажица за да видат луѓето за што станува збор. Еве тоа е убаво, нараснато дебело, е вака. Може да се сече, значи вака, како што гледате.
Ja sakam da vide porovka i polubo. Je, tuka možemo da se degustirame, tako? Da, tuka vednaš kje degustirame. Ti su se harmonika, ja ti dadam pribor. Da mi dadeš pribor? Taka, viluška, alat, sve što treba, motika. Ja idem na pesta. Motika, da kopač, evo. Zatvori me sve na pesta. Ajde da vidime. Poveli. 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 Jel ovo, jel ovo, jel ne se plaši. E, svega, oni će kažem što je, kako je. Ja zvednaš kje mi kažem na vas što treba da napravite. Da gledate ova emisija, pokraj ubavata muzika, ovdje imate vkusno jadenje. Napravite go ova doma, nema da zažalite. So četiri jajca, četvorica ovakvi bojšoj lesno, znači kaj ima to? Manđa za četvorica uzrastni maži, samo su četiri jajca. Međutom, su mnogo zelenčuk. E pa, čekaj. Kako vi se svi? Kažete nešto? Odlično, ajme, odlično. Laka nije, dragi gledači, bi slavili svaki den s ovakva ubava muzika, ubavo vino, toplo kafe, prekrasno jadenje i ubava atmosfera u restoranu Zla Jelena. Za doviduvanje od mene imate toliko, a ostanato to imate, imate od ovija Big Boys. Stvarno se Big Boys vaka. Two Boys, Three Boys, Big Boys. Opa! Idi, idi, ne sali se, da ne vidim tvoje lice, da mi svoja boja ne stvara. Babi i vujni, što za denes vo vaši pekujni? Nije imame fantazije bujna, soveti recepti za vaša pekujna. Ova nesa razkažuva za